во сабота во 19:30. Обечевамо незаборавну ноќ. Ове две као из Мапечоа. Ајде, гена, Продукцијата најавува незаборавна вечер, во која меѓу другото ќе го славиме и роденденот на Војо. Сретен ти роденден, Војо! Но во преден план ќе избие жестоката караница меѓу Снежана и Јелена. Ајде, ја сам на ивици нерва са вама генерално. Па добро, тоа се види, да попи Лекич, брате, ајде смири. Попи ти, Лекич. Па ја... Звездите на Гранд во сабота во 19:30. И то ја не вичам, а ти вичеш. Млада дамо. Ма ја нисам млада. А нисам ни дама. А нисам ни дама.